Da li Venko Filip će dade amin za brzi korona izbori vo јуни? Министерот за здравство не одговори директно на прашањето дали ќе има услови за одржување на избори во текот на наредниот месец. Сепак промената на неговата реторика дава сигнали дека власта е решена да организира избори во средината на јуни, како што е желбата на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Да не повторувам, ги кажав аргументите зашто сметаме дека периодот пред нас ќе биде мирен, ќе биде период во кој што е епидемијата апсолутно под контрол. Доколку се организираат избори во јуни, речи се сигурно дека тие ќе бидат во период на епидемија. Според епидемиолошките критериуми за да се прогласи крај на епидемијата, треба да нема ниту еден нов заразен 28 дена, вели за Алфа епидемиологот Драган Даниловски. Тој ги повикува политичките лидери да не избрзуваат со одлуката за организирање избори. Стручниот критериум епидемиолошки за да се одјави состојба на епидемија е да нема ниту еден регистриран случај во тек на период од две максимални инкубации на конкретната болест, тоа е 14 дена за COVID-19, значи практично месец дена. Мислам дека би било паметно да се донесе, да донесат одлука, да се договорат, да се подзачека некој ден, да се види како ќе се одвива ситуацијата и дури потоа да се донесе одлука. Контра Филипчи и неговиот заменик Армен Тарслани, тој е запрашан дали има услови да се зборува за датум за избори, вели бројот на заразени во однос на тестирани треба да е под 5% 14 дена, што е далеку од 14,5% кои беа во текот на вчерашниот ден. Ако имаме дневни информации во текот на наредните две недели врз основа на тие статистики и тие истражувања кога би покажале дека овој број на новозаразени во овие 14 дена е под 5%, дури тогаш би имале простор да се разговара за оваа тема. Иако поранешниот премиер сака брзи избори во јуни, кои може да бидат опасни по здравјето на граѓаните, првиот човек на ДИК, Оливер Дерковски, посочува дека откако ќе биде определен новиот датум, изборните рокови треба да почнат од почеток, на ДИК ќе им се потребни 50 до 60 дена за спроведување на изборите.